Добар ден, дневник на К3. Во општина Липково се реализира проект за создавање можности за вработување на млади лица од рурална средина. Целта на проектот е да се овозможи вклучување на младите од овие средини на пазарот на трудот од североистокот. Создавање можности за вработување на младите од руралните средини е проект кој што се спроведе во општина Липково. Федерацијата на фармери на Република Македонија преку проектот на ЦЕА го организираше овој настан со крајна цел за создавање на можности за вработување на младите лица од руралните средини. Овој проект покрај во Липково ќе се презентира и во Старонагоричане и во Крива Паланка. Ние оценивме дека овие луѓе, мислам, овие средини ни се најнеопходни да можеме да го имплементираме нашиот проект и да им укажеме на младите дека тука е можноста да се развиват, тука да стварат, тука да создават и да си останат на своите огништа, се со една единствена цел да можеме младите да ги задржиме во нивните средини, онаму од каде што доаѓаат. Инаку, според досегашното искуство, тие се задоволни од посетеноста и заинтересираноста од страна на младите од овие средини. Општина Липково има цифрата на невработеноста е околу 80%, значи вакви проекти се добродојдени. И проектот е финансиран од ИПА, кој го реализира Федерација на фармери и Центар за развој за економски развој во регионот на Североисточен регион. Значи, тука ќе имат младите можност да се едуцират и да вршат пракса во некоја од фирмите и во општина за да имат повеќе можност за вработување. Значи, очекуваме дека некој од младите кои ќе се обучават ќе биде вработен. Тоа ни е целта и се надеваме на тоа дека ќе допринесат во подобрување на стандардот на животот во оваа општина, кој е доста низок поради големата стапка на невработеност. Во моментов има отворен повик за бесплатни обуки кој што е наменет за сите млади невработени лица од 20 до 39 години. Посебен фокус е ставен на младите од Североисточниот плански регион, од руралните средини. Младите можат да ги следат страниците на Центарот за економски анализи и Федерација на фармери и да аплицираат за зголемување на капацитетите и вработливоста. Исто така отворен е повик за апликација за практикански ангажман, за кој што ќе се добиваат символична сума на пари за сите оние кои што ќе сакаат да ја обавуваат таа практиканска работа. Инаку овој проект е финансиран од страна на Европската унија. Општина Куманово ги информира граѓаните дека во сабота на подрачјето на општината ќе изврши авионско запрашување против кумарци. Авионската дезинсекција ќе се изврши во раните утрински часови. Доколку временските услови не се поволни, тогаш против кумарци ќе се прска во истиот термин следниот ден, кога временските услови ќе бидат поволни, велат од општината. Подсетуваат и дека пчеларите навремено треба да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелите. За тековната година од буџетот на општина Куманово за авиодезинсекција против кумарци која ќе се спроведе во 3 наврати и која првпат годинава, освен прскање против кумарци, вклучува и ларвицидно третирање. Одвоени се 1.300.000 денари. Дезинсекцијата ќе се спроведе согласно динамичниот план и временските услови. Во просториите на Кумановската полиција денеска се одржа редовна крводарителска акција втора годинава во организација на СВР Куманово, а во соработка со Институтот за трансфузиона медицина и Општинската организација на Црвениот крст. Полициски и други службеници од секторот за внатрешни работи Куманово доброволно даруваа крв во рамките на акцијата која што во периодот од 9 до 15 часот се одржа во службените простории на Кумановската полиција и на која што 60 навработени уште еднаш ја покажаа својата хуманост. Секторот за внатрешни работи Куманово традиционално организира 3 крводарителски акции во текот на една година и тоа во февруари, јуни и октомври. Акциите се реализираат согласно подпишаниот меморандум за соработка помеѓу Министерството за внатрешни работи и Институтот за трансфузиона медицина Скопје. На овој начин и припадниците на полицијата даваат активен придонес
во промоција на крводарителството како хумана човечка вредност, што живот значи, како и форма за поголемо приближување на секторот за внатрешни работи Куманово кон граѓаните. Вработените од полицијата со години даруваат крв и покрај повеќекратните дарители на крв, годинава се вклучи и помладите припадници. Ние почнавме со акцијата во 9 часот. Акцијата протекува во најдобар ред, се е под контрола, до сега имаме околу 30 дарители, се уште има луѓе кои што чекаат да даруваат, значи од полициската станица, така да планираниот број на дарители денеска посигурно ќе се оствари. Денес дури имаме и неколку нови дарители кои што се првократни, мислам дека 4 или 5 до сега. Сега кои стандардните повеќекратни дарители има одзив добар, така да без сомнеш ќе биде успешна акција. Следни крводарителски акции ќе се одржат во други институции во градот, најави од Црвен крст во Куманово. Полицијата спречи нов обид за криумчарење мигранти на територија на Куманово. Во напуштено товарно моторно возило во населбата Доброшане биле пронајдени 39 мигранти, од кои 21 биле малолетни лица, сите без документи за идентификација. По акцијата на полицијата, тројца од мигрантите се сместени во прифатниот центар за странци во Скопје, додека останатите ќе бидат вратени во транзитниот центар Гевгелија. Полицијата спречи нов обид за криумчарење мигранти на територијата на општина Куманово. Во товарно возило во населбата Доброшане пронајдени се 39 мигранти, од кои дури 21 малолетно лице. Во билтенот на Министерството за внатрешни работи се наведува дека вчера околу 3 часот на обиколницата Куманово Свети Николе, патролната служба од полициската станица Куманово забележала товарно моторно возило марка Ford Transit со струмички регистерски таблички, собственост на 42 годишниот струмиченец ИМ, придружувано од патничко моторно возило Audi A3 со бугарски национални ознаки и Audi A6 со струмички регистерски таблички. Полициските службеници ги привеле лицата во СВР Куманово за расчистување на настанот. Според МВР билтенот за 1 јуни од страна на друга полициска патрола во населбата Доброшане било пронајдено напуштено товарното моторно возило Ford Transit и при извршениот преглед на возилото биле пронајдени 39 мигранти, од кои дури 21 малолетни, сите без документи за идентификација. По наредба на јавен обвинител, тројца полнолетни мигранти се сместени во прифатниот центар за странци Скопје до расветлување на настанот, додека останатите 36 мина мигранти ќе бидат транспортирани во транзитниот центар Гевгелија, а оттаму ќе бидат вратени во Грција. Вкупно 202 бегалци од Блискиот Исток и натаму се заглавени во транзитниот центар Табановце, откако земјите од Европската Унија ги спуштија рампите за мигрантите. Од преостанатиот дел бегалци 7 се економски мигранти, од кои по 1 од Алжир и Мароко и 5 лица од Пакистан. Вкупно 202 бегалци од Блискиот Исток и натаму се заглавени во транзитниот центар Табановце, откако земјите од Европската Унија ги спуштија рампите за сите бегалци. Од преостанатиот дел бегалци 7 се економски мигранти, од кои по 1 од Алжир и Мароко и 5 лица од Пакистан. Во текот на вчерашниот ден во транзитниот центар бил забележан и државјанин на Сирија, кој во Република Македонија влегол илегално, а пред една недела се обидел да запали еден од шаторите на Табановце. Полицијата му забранила пристап кон центарот, но вчера бил повторно забележан, стои во извештајот од регионалниот центар за управување со кризи. Бегалците се пожалиле на однос од вработените на Црвениот крст и неетички пристап кон нив, а проблем им представувал и недостатокот на основните потреби, како што се панталони, мајци со кратки ракави и обувки за децата. Нетрпеливоста на оние кои се на ничија земја и се уште се надеваат дека ќе успеа да ја преминат границата е се поголема. Така пред неколку дена дошло до семејно насилство кога маж удрил шлаканица на својата сопруга, иако таа го негирала тоа и покрај фактот дека сите други го виделе. Само за подсетување, пред околу 2 месеци во транзитниот центар Табановце престојуваа над 1000 бегалци, што беше значителен проблем поради капацитетот на кампот. Традиционалната манифестација Културно лето и овој пат ке понуди богата и разновидна програма со бројни настани од книжевната, музичко-сценската, ликовната како и театарската уметност во општина Кратово. Можноста за уживање во широкиот културен спектар е под покровителство на локалната самоуправа, Центарот за култура и Градскиот музеј со поддршка од Министерството за култура. Летната културна понуда на настани, која општина Кратово ја реализира во соработка со Министерството за култура на Република Македонија, годинава продолжува со бројни атрактивни културни манифестации, изложби, фестивали, проекти за зачувување на културното наследство, културна размена и други настани.
Проверениот концепт на разноликост од културни манифестации е главниот белег на летото во градот на кулите и мостовите. Оваа година исто така е предвидена богата програма, богато културно лето. Отворањето на културното лето би било на 11 јуни, кога всушност е и ден на културата, со тоа што на овој ден би отворила една позната традиционална поетска манифестација Лесновски звона, која што е во чест на нашиот кратовски поет Чедо Јакимовски. И секако тука е еден фолклорен фестивал на кој што е во организација на Домот на културата и културно-уметничкото друштво Ефрем Каранов, кој што функционира во Кратово. Секако ова културно лето продолжува со златните денови кои што веќе преминуваат во еден традиционален настан, навистина посетен не само од граѓаните на Кратово и од регионот, туку и од целата наша република, нели и пошироко. Тоа е еден голем фестивал, 3-дневен фестивал, музички фестивал и оваа година ќе се потрудиме да донесеме навистина привлечни музички имиња, да направиме навистина убава, разновидна музичка програма. Богатата културна активност има за цел да се сочува континуитетот на традиционалните културно-уметнички манифестации, унапредувањето на меѓународната културна комуникација, соработката за развој на културата и учеството на локалните институции во што поголем број културни проекти. Значи ќе има многу музика, ликовна уметност, театар, филм и културните сладокусци ќе гравитираат на сите расположиви културни простори низ општината. Секако во рамките на културното лето и топлиот културен бран, каде што во рамките на овој топол културен бран, кој што е организиран со поддршка на Министерството за култура, планираме повеќе настани од повеќе уметнички области, секако тука е музиката, планираме повеќе музички концерти, театарот, театарски представи, меѓу кои театарска представа за деца, значи нема да ја занемариме најмладата публика. Тука и литературата, поетски читања. Во Кратово во текот на годината се организираат културни случувања од помал обем кои секако не се за потценување. Ликовни изложби, концерти на сериозна музика, литературни презентации, театарски представи, кинопроекции, советувања, трибини, тркалезни маси и друго, каде општината се јавува како организатор и коорганизатор и ги помага финансиски. Традиционално со свеченост и пригодна програма за присутните, детската градинка Ангел Шајче подели дипломи за мини матуранти, во кои беа испишани мали, но вредни пораки за иднината. Невозрастната група, така наречените мини матуранти од објектот Кокиче при детската градинка Ангел Шајче од Куманово, денеска организираше забава. Со торта, балони, дипломи и представа за посетителите, мини матурантите отворија ново поглавје во својот живот, а од септември ќе го започнат своето образование. Ева, Што си ти денеска? мини матурант. И среќна ли си? Да, Убаво ли беше во градинка оваа година? да, Ке ти недостига ли сега кога веќе идеш у школа од градинката, учителките? да, Многу? А спремна ли си за научилиште? Ти се оди у прво оделение? да. Димитри, Димитри, ти колку годинки имаш? 5. И денеска славиш? Мини матуранти. Денеска сте мини матуранти. Добро, ти се подготвуваш ли за на училиште од есен? Да, И мислиш дека ќе биде интересно? да, Ти се одели на училиште. да. Николина, Колку години имаш? 5. И денеска славиш што? Мини матурант. Мини матурант си денеска. Што подготвивте? Приредба? Да, Ти во што учествуваше? Рецитираше или? Рецитираше песничка? да. И тешко беше да се подготви? Не. Секоја генерација е запаметена и остава печат со своите солзи, смеа и другарство, велат од градинката. Символично, мини матурантите заедно со нивните воспитувачки посадиле и дрво, кое што ќе биде спомен за нив и ќе им прави сенка на идните генерации кумановски умни глави. Оваа манифестација традиционално се одржува секоја година на крајот на учебната година. Овој ден е најсвечен и највесел ден во нашата градинка. Денеска на 51 дете ќе бидат доделени дипломи. Ова се први нивни дипломи и се надеваме дека ќе бидат само темел на кој што понатаму ќе им се надоградуваат се уште знаења, успеси и понатамошни дипломи. Идните првачиња импресионираа со јавниот настап благодарение на трудот и енергијата вложени од вработените во установата, а задоволството него крија и наставниците кои ја креираа основата на уште една нова генерација. Традиционален годишен концерт организираше школата за пијано од Куманово. Пред публиката се представија 5 млади пијанисти на возраст од 7 години.
Школата за пијано од Куманово организираше традиционален завршен годишен концерт. На концертот се представија 5 ученици со изведби кои ги учеле во текот на целата година. Изведоа дела популарни за нивната возраст, дела од класичари и дела од популарна филмска музика. Учениците оваа вечер што ќе настапуваат се од 7 годишна возраст па до 14 годишна, а имаме и други ученици кои што веќе со 6 години започна ова учебна година да свират клавир. Јас се викам Андрија. Со колку песни ќе бидеш вечерва ќе се представиш? Со 6. А колку време ти си член на ова музичко училиште со пијано? Околу 2,5 години. Планираш и во иднина да продолжиш да се занимаваш со пијано? Да. Од школата за пијано информираат дека секоја година се повеќе се зголемува интересот за изучување на овој инструмент. Учениците од угостителска паралелка на Средното општинско училиште Ѓорче Петров открива Паланка ги представија своите кулинарски вештини на надпревар во организација на словенска компанија за производство на пилешко месо. На надпреварот за специјалитети подготвени од пилешко месо кој се одржа во угостителскиот училишен центар Лазар Таневски Скопје, учениците од завршна трета година од угостителската паралелка на Средното општинско училиште Ѓорче Петров се квалификуваа во финалниот дел, каде го освоија второто место. Подготвија 2 вида јадења кои беа високо оценети од комисијата. Нашите јадења готвени што ги подготвиме беа високо оценети, второ место. Првиот пат подготвивме пилешко во зеленчук, а сега во финалето се представивме со пилешко со печурки и сенф. Учениците имаат 45 минути да извршат подготовка на готвено јадење за 4 особи и тој период го гледаат све, значи процесот на работа, нели, како се подготвува и после дегустацијата и декорацијата и така сето тоа, нели, е во комбинација. Кулинарите открива Паланка настапија во категорија на средни училишта, каде најуспешни беа средношколците од Охрид, додека надпреварот вклучи и студенти угостители, а првото место му припадна на Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Надпреварот се реализира со финансиска поддршка на Европската унија. Втората награда на овој национален надпревар уште еднаш ја потврдува квалитетната подготовка и практична примена на знаењата усвоени во туристичко-угостителската струка при Кривопланичката гимназија, каде и годинава заинтересираните ќе можат да запишат средно образование, насока келнер готвач. Државните институции се целосно фокусирани на првите предлози кои треба да дојдат и како пакет во наредните денови и недели во делот на исполнување на итните реформски приоритети, согласно барањето на извештајот на Европската унија, истакна лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Во повеќе области, тргнувајќи од областа судство, областа медиуми, областа администрација, областа безбедност и повеќе други, институциите со полна фокусираност, со сите капацитети, работа да ги подготват првите чекори, првите драфтови и се она што е нужно и потребно за да се започне еден процес на исполнување на овие барања, кои што генерално ќе бидат добри за Република Македонија заради зајакнување на државата и зајакнување на институциите во државата. Потоа се разбира од како ќе бидат готови, ќе бидат споделени со многу меѓународни експерти, домашни експерти, меѓународни организации и сите оние кои што можат и треба да бидат инволвирани во разгледувањето, до оформувањето на овие проекти, вклучувајќи и опозицијата, ќе имаме еден процес на инклузивност кон опозицијата, доколку тоа го сака, да може да биде вклучена, да даде своje мислење, да има диалог, дебата по сите овие работи. Обилните врнежи предизвикаа поплави во Германија, Франција и Австрија. Европската комисија со предупредување до Полска. Бегалци се степаа во мигрантскиот центар во морија на Лесбос. Земјотрес ја погоди Индонезија. Најмалку 15 загинати во бомбашки напад во Сомалија. Фунтата и доларот слабеат, еврото расте.
Во Јужна Баварија, на границата со Австрија, пожарникари и други служби за брза реакција им помагаа на поплавените градови кои настрадаа од континуираните врнежи што доведоа до поплави во одделни региони на Германија, Франција и Австрија. Повеќе улици биле зафатени од поплави и подземни води. Во Австрија силни дождови се излеаа во регионот на Салцбург, а поплавувањето на патиштата принуди голем број училишта да ги укинат часовите. Во централна Франција само во последните неколку дена граѓаните повикале тимови за брз одговор повеќе од 8.000 пати за да бараат помош во справување со поплавите. Во Париз реката Сена ги поплави крајбрежните области на главниот град и се заканува на други француски градови. Нивото на водата се зголеми за 4,3 метри. Невообичаено обилните дождови во цела Франција во последните денови доведоа до неочекувано одложување на надпреварите од тениското првенство Ролан Гарос. Европската комисија упати официјално предупредување до Полска поради почитувањето на правото, а Варшава има 2 недели да одговори. Предупредувањето може да доведе до одземање на правото на Полска да гласа во Европската унија. Европската комисија има право да врши притисок врз некоја земја членка да промени некоја мерка за која смета дека е системска закана за фундаменталните вредности на унијата. Десетици повредени, голема материјална штета и вознемиреност и исходот од синокешните насилни судири во мигрантскиот центар Морија на островот Лесбос. Доцна вечерта во кампот избиле насилни инциденти помеѓу групи бегалци од Авганистан и Пакистан, кои ескалираа со масовен пожар при што е уништен дел од центарот. Тројца од повредените се пренесени во болница, а полицијата го евакуираше и местото за да се избегнат понатамошни проблеми. Покрај инцидентите на Лесбос, вчера се случи трагедија во бегалскиот центар Петра Олимпу во Пиереја, кога 2 малолетни деца бегалци се удавија во вештачко езеро во близина на кампот. Земјотрес со интензитет од 6,5 степени според Рихтеровата скала денеска го погоди западниот дел од индонезискиот остров Суматра, соопшти локалната агенција за метеорологија, геофизика и климатологија. Нема податоци за жртви или предизвикани материјални штети, а не е објавена ниту опасност за можна појава на цунами. Потресот се случил близу 8 часот според средноевропско време. Сомалиските власти соопштија дека во самоубиствен напад извршен со автомобил бомба пред еден хотел во главниот град Могадишу загинале најмалку 15 луѓе, а 20 други биле ранети. Меѓу убиените биле и 2 пратеници. Одговорноста за нападот ја презеде огранокот на Ал-Каеда, екстремистичката група Ал-Шабаб. Акциите на европските и азиските берзи вчера главно паѓа, зашто трговците реагираа негативно на различните податоци од преработувачкиот сектор и на падот на цената на нафтата. Британската фунта ослабе во однос на конкурентските валути, откако резултатите на најновите анкети покажаа дека се во предност оние кои заговараат излез на Британија од Европската унија непосредно пред референдумот на 23 јуни. Лондонскиот индекс ослабе за 1,2%, франкфуртскиот за 0,8%, а парискиот за 1,0%. Главниот индекс на токиската берза падна за 1,6%. Во текот на денешното тргување инвеститорите главно беа внимателни и покрај тоа што официјалните податоци укажуваат на раст на активностите на кинеските фабрики во мај, трети месец поред. На берзите на валути, еврото се зајакна, а доларот ослабе. Сениорската репрезентација на Македонија славеше против Азербејџан и очекува контролен дуел со фудбалската репрезентација на Иран. Селекторот на македонската фудбалска репрезентација најави игра на победа без оглед на квалитетот на иранскиот тим кој е на 42-то место на листата на ФИФА. Иран е азиски фудбалски гигант, исклучително квалитетна селекција предводена од врвен тренер. Ке биде тежок надпревар, но за нас е важно да оствариме победа. Победивме против Азербејџан, но тоа е само еден надпревар и нема никаква потреба за еуфорија. Немаме намера да отстапиме од досегашниот пристап, се надевам дека спојот на младоста и искуството повторно ќе ни донесе позитивни работи. Задоволен сум од залагањето и атмосферата во тимот. Влегуваме максимално на утрешниот надпревар да одиграме добро и на крај секако да победиме, рече селекторот Ангеловски. Надпреварот ќе се игра на националната арена од 19 часот. Македонскиот фудбалски шампион Вардар за следната сезона планира да го засили тимот со романскиот интернационалец Алекс Чиукур, со кого веќе преговорите се започнати.
Македонскиот шампион Вардар на 8 јуни ќе ги стартува подготовките за настап во квалификациите на Лигата на шампионите. А раководството веќе работи со полна паре, барајќи евентуални нови заселувања. Погледите се насочени кон Романија, каде како потенцијално заселување се споменува Александру Чикјур, играч од средниот ред на Пандури и ЧСМ Јаши. Тој игра по десната страна и изминатата сезона настапил на 31 напревар, постигнувајќи 3 гола за својот тим. Во последните неколку сезони бил член на ЧСМС Јаши, каде настапувал како поземен фудбалер, а изминатата сезона бил дел од Пандури. Имам две понуди од странство, како и понуда да подпишам договор со ЧСМ Јаши. Зборува со председателот Прунеја, но јас имам добра понуда од македонскиот клуб Вардар, како и од еден грчки клуб. Ке треба добро да размислам, а потоа ќе соопштам мојата конечна одлука, изјавил Алекс Чиукур за романските медиуми. Останува наредните денови да дадат одговор дали Вардар ќе успее да го ангажира во искусен романски фудбалер. Футсал екипата на Биџо во сабота ќе го одигра бараш над преворот за пополнување на првата лига против екипата на Малајац од Штип. Победникот од овој меч ќе се стекне со право наредната сезона да се надпреварува во најсилната конкуренција. Екипата на Биџо подготвено го пречекува тимот на Малајац во решавачката бараш пресметка за пополнување на првата лига. Кумановската екипа имаше шанса директно да се пласира во првата лига, но поради слабите резултати во финишот на сезоната, шансата не беше искористена. Во сабота, тренерскиот тандем на Биџо, Додевски и Ивановски, заедно со играчите најавуваат голема борба и се надеваат на успех против штипскиот состав. Биџо во оваа сезона на неколку мечеви покажа дека има силна екипа која може равноправно да се носи и со поголем број на прволигаши. Екипата на Малајац, како што ни рекол од Биџо, е незгоден состав, но тие веруваат во своите можности. Во тимот има персонални проблеми, па така нема да настапат голман Стојановски, како и капитенот Накески. Сепак и ослабнати во Биџо се подготвени во сабота во Велес да обезбедат враќање во првата лига. Најдобриот фудбалер на Реал Мадрид, Кристијано Роналдо, ќе подпише нов договор до 2020, од кој ќе заработи 60 милиони евра. Барселона за следната година планира освежување на играчкиот кадар, а желба на раководството е да ги ангажира Блинд и Ван дер Вил. По освоењето на Лигата на шампионите на Кристијано Роналдо му е понуден нов договор да остане во Реал, а од кралскиот клуб се заминува Хамес Родригес. Ова информација пренесуваат шпанските медиуми. Според нив, на португалецот ќе му биде понуден договор до 2020 година, кога тој ќе наполни 35 години. Кога ќе се одбиете даноците, Роналдо од овој нов договор од клубот ќе заработи 60 милиони евра. Ако остане во Реал до крајот на договорот од 2020 година, тогаш португалецот ќе има повеќе од една деценија стаж во кралскиот клуб. За разлика од Роналдо, кој сигурно останува во Мадрид, на излезна врата од Реал е Хамес Родригес. Колумбискиот интернационалец целосно испадна од екипата и според шпанските медиуми Родригес веќе е ставен на трансфер листа, а неговата слобода ќе изнесува 80 милиони евра. Шпанскиот гигант Барселона планира да ја реновира одбранбената линија во престојниот летен преоден рок, а тренерот Луис Енрике веќе има пикирано 20 фудбалери кои би сакал да ги доведе на нов камп. Се работи за дефанзивецот на Манчестер Юнајтед Дели Блинд, кој може да игра на неколку позиции во одбраната, како стопер, лев бек, но и како дефанзивен играч за врска, и Грегори Ван дер Вил, десниот бек на Пари Сен-Жермен. Тие треба да ги пополнат празнините поради најавените заминувања на Хавиер Маскерано и на Дани Алвеш. Барселона е подготвена да плати оштета од 20 милиони евра за Дели Блинд, додека Ван дер Вил е слободен фудбалер, откако ова лето му заврши неговиот договор со Пари Сен-Жермен. Покрај професионалниот бокс кој влегува на програмата на Олимписките игри во Рио, за следната Олимпијада во Токио во 2020 година во Олимпиското семејство ќе се приклучат уште 5 спортови. Извршниот одбор на МОК на состанокот во Лозана предложи покрај комбинацијата од бейсбол и софтбол во Олимписката програма да се приклучат уште 4 други спортови, тоа сурфање, карате, спортско искачување и скейтбординг. Конечната одлука по предлогот ќе биде донесена Генералното собрание на МОК, што ќе се одржи во август годинава во Рио де Жанеиро во пресет на Олимписките игри.
Времето во Македонија сончево со мала до умерена облачност. Попладне во северозападните делови со услови за локален краткотраен дожд и појава на грмежи. Тоа беше се што подготвивме за вториот дневник, почитувани гледачи. Бидете со нас и во 20 часот. До тогаш останете на К3 и имајте пријатно попладне.